Во наградната игра „Мој ДДВ, моја награда“ досега учествува 110.000 граѓани и се доделени првите 30, при што за три пати се зголемени бројките на скенирани сметки, на платата на ДДВ и на корисниците на мобилната апликација, објави министерката за финансии Нина Ангеловска. Таа истакна дека само за три дена се скенирани над 60% повеќе сметки на дневно ниво, зголемена е наплатата на ДДВ за 15%, како дека има три пати повеќе нови корисници на мобилната апликација. За наградната игра граѓаните може да ги скенираат сите сметки, дури и оние на кои им е изразено 0 денари ДДВ. Наградниот фонд е половина милион евра, а ќе се доделат 3852 парични награди на дневна, месечна и две главни награди. На дневна основа ќе се доделуваат четири награди по 1000 денари, три по 2000 и три награди по 3000 денари. Наградите ќе се влечат електронски, известувањето ќе се добива веднаш по скенирањето на сметката, граѓаните средствата ќе ги добијат на трансакциска сметка. На месечно ниво предвидено е доделување 15 награди по 100.000 денари. Ќе учествуваат фискални сметки во периодот на еден месец од едно до друго извлекување. Нема да учествуваат фискалните што веќе биле добитни. Доделувањето на главните награди од по 3 милиони денари ќе се одвива во посебни емисии на 18 март и 19 декември 2020. Наградната игра ќе трае една година до 14 декември 2020 година.